Dobro večer v emisijata 360 stepeni nosat, namesto najava. Отвореноста и транспарентноста се клучни за демократија. Што повеќе отвореност и транспарентност, толку помалку корупција. За ова, особено значајни се политичките партии, преку кои граѓаните ги реализираат своите политички очекувања. Но, колку всушност партиите се транспарентни? Што открива индексот на транспарентност на партиите? Индексот на транспарентност е направен со анализа на веб страниците на 28 партии и покажува колку партиите проактивно и редовно објавуваат информации за своето работење. Да ги погледнеме заклучоците. Само 10% од анализираните партии имаат добра активна транспарентност, 46% задоволителна, а дури 43% незадоволителна активна транспарентност. Ниту една партија нема одлична или многу добра активна транспарентност. Други факти за транспарентноста на партиите. 9 партии имаат објавено само контакт лице за пристап до информации од јавен карактер, додека 13 партии немаат никаква информација. 6 партии имаат објавено годишни извештаи за нивното работење за 3 години, а 9 партии немаат објавено ниту за една година. Само 7 партии имаат објавено извештај за донации и регистар на донации. Ниту една политичка партија нема објавено список на вработени. Од тука, партиите треба да ги унапредат своите веб страници, така што редовно ќе објавуваат партиски изборни програми, ќе споделат повеќе информации за собственото лидерство и партиската структура, ќе објават детални финансиски документи за своето работење, информациите ќе ги споделуваат на повеќе јазици. Поголема транспарентност, помалку корупција. На оваа тема за активна и финансиска транспарентност на партиите вечерва ќе разговараме со Марија Мирчевска од Фондацијата Отворено Обштество Македонија и представниците на СДСМ, ВМРО ДПМН и на Алијанса за албанците Богданка Кузеска, Марија Митава и Омер Ајдини. Реклами па дебатата. Гледате 360 степени. Вечерва зборуваме за транспарентноста на партиите, активната и финансиската. Колку се отчетни кон граѓаните и колку ги исполнуваат законските обврски како иматели на информација од јавен карактер, особено откако се финансираат со пари од државниот буџет. Во студиото се Марија Мирчевска, програмска координаторка во Фондацијата Отворено Обштество Македонија. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, фала на поканата. Омер Ајдини, представник на Алијанса за албанците, патен председател на Младинскиот форум на Алијанса за албанците, така? Да. Мирбрама, да фалем дели шум протесен васко. Благодарам што сте и вие со нас. Марија Митева, член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН, еден од портпаролите на партијата. Добро вечер од мене. Добре, благодарам на поканата. И Богданка Кузеска, портпаролка на СДСМ. Добро вечер и за вас и добре дојдовте. Добро вечер, благодарам за поканата. Знае родовиот баланс да биде проблем, особено во вакви јавни дебати, ама вечерва не е. И добро е што е така. За вовет во дебатата, сторијата на колегата Зоран Јовановски. Додека политичките партии се загреваа за јулските парламентарни избори во 2020 година, новинарот на БИРН Владо Апостолов им подготвувал тест. На петте партии со најмногу пратеници во тој момент им испратил барања за пристап до финансиски информации. Тестот на Апостолов бил замислен како проверка на новите законски одредби со кои партиите почнаа да се финансираат од државниот буџет, а паралелно добија обврска да даваат информации од јавен карактер. Идејата беше да се побараат договорите, значи конкретните договори, меѓу партиите и фирмите и лицата кои што креативно им осмислиле изборната кампања. Речиси сите одговорија порокот, мислам дека само една партија одговори во дадениот рок од 20, законски рок од 20 дена, а и мислам само возвратија на нашето барање. Тоа што го одговорија писмено, а нашето барање не го исполнија.
По истекот на рокот и по многу телефонски повици, објаснувања и убедувања, бараните документи ги добиле од само една партија. Од останатите три добиле бескорисен одговор со сосема други податоци. Растегливо го толкуваат оној дел кој што вели во делот на нивните расходи и приходи. Они велат, зборам за поголемите партии, кои што се под, што се вика, под рефлектори секогаш, тие ќе кажат колку потрошиле, колку примиле и колку пари примиле и колку дале, меѓутоа нема да дадат доказ за тоа. Избегнуваат да го дадат доказот. А нас ни треба доказот, бидејќи токму поради судски случај, како што е талер и слични на СЕО, довербата во партиите е многу мала. Истражувањето на БИРН оставило впечаток кај Меѓународниот републикански институтот САД, или скратено ИРИ. Па решиле да направат многу поопсежно истражување и проект во соработка со други организации. Фондација Отворено обштество Македонија работела на еден сегмент. Она што ние го гледавме е дали тие објавуваат регистар на донации, дали објавуваат извештај на вкупни донации, дали објавуваат извештај од финансирање на изборна кампања, годишен извештај и годишна сметка за нивното работење. Речи си да нема политичка партија која ја објавува се вкупноста на овој корпус на финансиска транспарентност. Од прибраните информации, истражувачите направиле и ранг листа на транспарентност на партиите. Општиот индекс на транспарентност зема во предвид се, од квалитет на веб страница до реагирање на барања за пристап до информации. Ниту една партија не добила одлична или многу добра оценка. Прворангирана е Левица со оценка добар и освоени 72 поени од максималните 120. Следуваат СДСМ со 55 и Демократски сојуз со 54, исто така во зоната добар. Од поголемите партии, ВМРО-ДПМН има скор од 28 поени, Алијанса за албанците 22, а кон дното се Алтернатива и ДУИ со по 11 поени. 5 од 28 рангирани политички субјекти имаат 0 поени. И кога е во прашање финансиската транспарентност, Левица е прва, иако има 30 од максималните 48 бода. Демократски сојуз е втор со 25 бода, следуваат Демократи со 22, СДСМ со 21 и БЕСА со 20. Неголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН, но и партијата што е најдолго на власт во последните две децении, ДУИ, воопшто не се меѓу првите 10. Што за ДУЕ, да кажам, на некој начин доста поразително, имајќи предвид дека е 20 години партија која е на власт и која преку институциите би требало да се залага, заедно се разбира со секоја друга власт на партија на власт, за поголема транспарентност и на институциите кои тие сепак ги раководат. Од фондацијата велат дека состојбата ќе се подобри ако партиите во целост ги исполнуваат законските обврски. Порачува да се подобри внатрешната комуникација, од носител на одлуката до техничкото лице што треба да ги објави информациите. Најтехнички да речеме, тие на своите веб страници треба да стават посебен тап, посебен клик, кој што ќе биде наменет за информација од јавен карактер. Но овој линк треба да се направи достапен целиот корпус, целата листа на информации, кој на едно место ќе може граѓанинот или новинарот да види што све е достапно и што се може да биде предмет на анализа. Од партијата Левица, која е најдобро рангирана според општата и финансиската транспарентност, велат дека нивниот пристап е да ги направат достапни сите финансиски извештаи. Ние од тој аспект имаме посебно поле на самиот наш вебсайт, каде е објавено финансиски извештаи по години, според избори, и до секој финансиски извештај и регистар на донации може да се пристапи. И покрај другото ги имаме објавено и законите кои ја регулираат работата на партијата. Меѓу другото, во самото истражување се, како позитивен пример, се нотира дека ние имаме објавено и правилник за членарина. Од Сдруженијето за истражување и анализи ЗМАИ, вклучени во проектот, велат дека не е доволно само да се исполни законската обврска за објавување финансиски извештаи, туку дека тие треба да се лесно достапни и едностани за обработка од заинтересираната јавност.
не постои механизам со кој што јавноста и институциите ќе можат да ги верификуваат податоците кои што се дадени во тие извештаи. Од кој аспект? Например, доколку вие сте политичка партија и имате законска обврска да ги објавувате донациите од приватни лица, членарините, не постои механизам во моментов каде можеме да верификуваме дека лицата кои што се наведени на тие листи навистина се правите вистинските донатори или пак членови кои што платиле членарина во политичките партии. Митевски посочува и дека партиите често ја правдаат својата нетранспарентност со непостоењето соодветен систем за собирање и објавување информации за финансирањето на партиите. Но тоа не ги тргнува од обврската тие да бидат транспарентни и отчетни. На крајот на денот, тоа што се случува во партиите се пренесува во власта. Како? Партиите се тие кои што ја градат власта. Луѓето кои што се членови на тие партии утре ќе бидат раководни лица во системот. Доколку тие не се навикнати да бидат транспарентни и отчетни внатре во својата партија, онаа која што ги донела на таа функција, тогаш како можеме да очекуваме дека системот понатаму ќе биде потранспарентен и поотчетен? Две години од својот прв текст и по две години искуство на партиите со новите законски одредби, новинарите од БИРН направиле контролен тест. На трите најголеми партии, СДСМ, ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ, им ги побарале уплатниците за платен данок на имот, користејќи го Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Владеачката ДУИ воопшто не им одговорила, а опозицијската ВМРО-ДПМНЕ одбила да одговори со образложение дека податокот е дел од судската постапка за случајот Талир 2 и давањето таква информација би влијаело врз процесот. Податоците ги добиле само од СДСМ. Така што искуството дека тоа продолжува. Значи, едноставно не се навикнати партиите да бидат изложени на јавност во делот на своите финансии. Од граѓанскиот сектор повикуваат граѓаните, новинарите и истражувачките организации да бидат поактивни во барањето информации од партиите, како ги собираат и како ги трошат парите. На крајот на краиштата, 0,15% од изворните приходи на државата, што се по околу 3,5 милиони евра овие 2-3 години, се пари на граѓаните, што завршуваат на сметките на партиите. Ова што го видовме требаше да ја постави рамката за вечерашната дебата во која учествуваат Марија Мирчевска, Фондација Отворено Обштество Македонија, Омер Ајдини, Алијанса за албанците, Марија Митева, ВМРО, ДПМН и Богданка Кузеска, СДСМ. Мирчевска, вие сте еден од авторите на истражувањето за кое што видовме и во генералната најава и сега во овој воведен дел од дебатата. Да сумираме, вие по тест ставивте 28 партии и кога ги агрегиравте, кога ги синтетизиравте сите тие параметри кои што ги проверувавте, ниједна од нив не стигна до одлична или многу добра оценка за транспарентност. Да, значи, би сакала да кажам дека кога концепиравме истражувањето, ние тргнавме од предпоставката дека политичките партии во еден демократски политички систем играат важна улога, нели ги представуваат интересите на граѓаните, ги канализираат нивните барања, фрустрации некогаш, а граѓаните или членуваат во политичките партии или гласаат за нив на избори, од друга страна па политичките партии се стремат да се здобијат со власт. При тоа, тоа значи дека имаат пристап до државните институции и добиваат право и мог да носат клучни одлуки кои што се сегаат нашата политичка заедница. Од таму, нашиот став е дека политичките партии токму затоа треба да подлежат на една голема одговорност, меѓу другото, придржувајќи се и применувајќи високи стандарди на транспарентност, отвореност и отчетност. Значи, генерално, трендовите се такви да се повеќе имаме, ги отвараме податоците
институциите, го зголемуваме обемот на податоци и информации кои што се достапни до јавноста, тоа неминовно ги засега и политичките партии. Во однос на индексот за транспарентност, јас би сакала да потенцирам дека индексот на транспарентност ја мери активната транспарентност, односно колку политичките партии самостојно, проактивно ги објавуваат информациите на собствените веб страни. Значи, во тој момент кога го прававме истражувањето, според судскиот регистар на основен суд Скопје, 61 политичка партија беа регистрирани, во нашиот примерок се влезани 28, од кои што за 5 политички партии немаа во тој период активни страни, веб страни, па така да анализата се однесува на 23 политички партии. При тоа интересно можеме да кажеме дека 20 од тие 28 во тој момент се парламентарни партии. Да, 20 се парламентарни, 8 се вон парламентарни, дел од овие кои што немаат веб страни се парламентарни, дел се вон парламентарни. Во однос на индексот, значи ние развивме 33 индикатори според кои што пробуваме објективно да утврдиме кои информации се достапни, а кои не се на граѓаните преку веб страните на политичките партии. Овие 33 индикатори во суштина во прво ниво ги црпиме обврските кои што постојат согласно законот за пристап до информација од јавен карактер, каде што политичките партии се имателен информации во делот на приходи и расходи, меѓутоа членот 10 кој што експлицитно предвидува проактивна транспарентност на политичките партии, меѓутоа ги гледавме и другите закони како законот за финансирање на политички партии кој што има експлицитни одредби дека одреден тип на документи мора да се објават јавно на веб страните на политички партии, како, например, регистарот на донации, годишниот финансиски извештај, а завршната сметка. Ова са обврски кои што произлегуваат од, да речеме, законите кои што ги го регулираат работењето на политичките партии. Нормално, на крај вклучивме индикатори кои што според нас, како авторки, сметавме дека са добри позитивни практики и воспоставуваат некои повисоки стандарди на транспарентност и отчетност, кои што не са законска обврска за политичките партии. И можеби на моје изненадување, во суштина политичките партии најдобар резултат покажуваат во оваа категорија на индикатори, каде што нема законска обврска да ги спроведат некои од алатките или мерките за транспарентност и отчетност, за разлика пак од делот кој што се однесува на финансиска транспарентност, дури информации кои што се однесуваат за партиското раководство. И сега сумарно е тоа зашто веќе чувме од максимум 120 поени, левици има 72 и тоа не е доволно дури ни за многу добра оценка, туку е се уште во зоната на добра, сите други се во таа некаква средна зона, под неа и најниската. Па искрено разочарувачки е податокот дека 90% од партиите кои што ги анализиравме влегуваат во последните две категории, односно незадоволителна или задоволителна активна транспарентност, а само три партии влегуваат во категоријата добра активна транспарентност, ниедна во највисоките два степени. Сето ова зашто зборуваме е дел од еден поширок проект на меѓународниот републикански институт од САД. Знам дека во меѓувреме се случија веќе важни поместувања, дел видливи, дел невидливи, но сега на почеток сепак сакам да ве прашам, како го објаснувате нискиот скор во овој момент, во моментот на стрес тестот? Еве, Кузевска, може би прво вие. Еве, јас ќе се навратам на делот изјавата на вашиот соговорник во прилогот, кој кажа дека работата на партиите, отчетноста, транспарентноста на партиите се пресликува и во владењето. Значи, ние токму овој проект го сватифме многу сериозно, затоа што тоа е вредност во која што ние веруваме. Отчетноста и транспарентноста се одлика на СДСМ и секако дали сме направиле досега доволно, може би не, но секојаш може и подобро. Но имаме, значи, добра волја и веќе сме влезени во соработка на подобрување токму на веб страната, бидејќи конкретно зборуваме и за финансиските извештаи и зборуваме за активноста, значи, на информациите кои што зборуваме за законски обврски, така, кои што постоели пред сето ова, но кои што очигледно дека најголем дел од партиите не ги почитувале и не ги спроведувале. Вака, сега, бидејќи тука на масата сме сите активни учесници во процесот во кој што сме влезени, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија имаше објавено финансиски извештај и согласно законот. Стануваше збор за некои подобрувања кои што полесно ќе им бидат за преглед на граѓаните, на јавноста, на новинарите, да не лутаат на веб страната, да ги бараат како под линк туку, да бидат објавени точно како што кажа и вашите соговорници, да има во еден тап, да бидат
представени сите информации кои што се потребни, како што сега е тоа направено со поддршка на ИРИ. На нашата страна има два финансиски дела кои што се поделени, односно значи станува збор за финансиските извештаи и станува збор за информациите од јавен карактер. Ќе продолжиме со дебатата. Мита, ваш прв коментар на ова што го чувме досега. Законот за слободен пристап до информација од јавен карактер е донесен 2019 година, каде што веќе политичките партии стануваат иматели на информација од јавен карактер. И не го кажувам ова од причина да барам било какво оправдување, но во рамки на преговарањето и договарањето на еден ваков закон, како политичка партија ВМРО-ДПМН не била консултирана, зашто не сметам дека е лошо, напротив, сметам дека е позитивна работа, но чисто алармирам на какви се состојбите генерално во обштеството. Што јас би потенцирала од целава оваа историја? Треба да ги разграничиме поимите транспарентност и активна транспарентност за она што ние денеска говориме и тоа што е нашата цел и која што сите доброволно пристапивме да бидаме учесници во овој проект. Не се согласувам дека транспарентноста ја немала, од причина што сите законски обврски кои што произлегуваат поднос на финансирањето на политичките партии, како извештај, може да го оцени или да даде мислење Државниот завод за ревизија на кој што годишно подлежиме сите. Не велам дека и таму состојбите се одлични, не велам дека нема простор за подобрување генерално, но како политичка партија ВМРО-ДПМН е работала, објавувала и ставала. Е сега, кога зборуваме за активната транспарентност, тоа е една наша желба да бидаме поотворени, потранспарентни и подостапни за граѓаните, како што веќе се спомна и отворените податоци. Но што? И вие сам кажавте дека во меѓувреме се прават огромни промени и следуваат изненадувања за многу политички партии во однос на тоа каде ВМРО-ДПМН ќе биде на ова прашање. Ќе зборуваме за тоа малку покасно, да го вклучиме и Омера Едини од Алијанса за албанците со првичен коментар за ова што го чувме, како наот на истражувањето. По Васко, ајо че дадјувам, на факт нукашт е јустификуешме, порашт е шпјегуешме. На економи дhe шкенца жвилиморе екзистон ње концепт path dependency, që nënkupton që ne si shtet ose çdo shtet dhe çdo shoqëri e ardhmja ose trajektoria e zhvillimit dhe e tanishme ai përcaktohet nga e kaluara. Ne kemi një të kaluar në një sistem komunist, socialist, në të cilin lere që nuk kishte informacion të mjaftueshëm për publikun, por edhe informacioni logariteshte sikur diçka e rrezikshme dhe jo diçka si vlerë. Ne atë mentalitet, fatkeqësisht, partitë të cilët kanë dalur nga sistemi komunist, si që është SDSM, e kanë bartur dhe e kanë transferuar në demokraci. Pra, ne funksionojmë në demokraci me mentalitetin komunist në të cilin ne nuk duheshte si shtet ose si parti, në fakt nuk ishte parti politike, po si një parti nuk duheshte të tregoj se çfarë bën brenda dhe si përdor parat e popullit. Pra, e kemi bartur atë në funksionimin e tanishëm. Pra, kjo performans që kemi, tregon që partit politike në përgjithësi dhe mentaliteti jon është i tillë që ne transparencën e shohim, e kemi parë në fakt vetëm sikur procedurë dhe jo sikur vlerë. Pra ne kemi publikuar vetëm disa raporte, në fakt raportet që ne janë kërkuar si pasojë e ligjit, mirë po jo domosdoshmërisht i kemi bërë ato të qasshme lehtësisht nga opinioni dhe nga ata që kanë dashur që të kenë akses. Dhe prandaj, ne kemi 64% të njerëzve, si pas anketës së fundit të IRI, që mendojnë se partit politike i keq përdorin mjetet e bugjetit publik. Prandaj, reflekton edhe mosbesimin të cilin populli e kanë tek ne. Unë mendoj që kryesisht kjo është pasoj e mentalitetit të bartur, i cili duhet ndryshohet dhe për punën që është bërë. Pra, Alianca për Shqiptarë për momentin ka transformim total të website-it të saj, është partia e partë që ka bërë këto ndryshime dhe për momentin të gjitha informacionet, jo vetëm ata që janë me liqë të kërkuara, por edhe ata që binë në sferën e transparencës aktive, veç më janë aktive, çdo qytetar mund të hyjë te alianca.mk dhe t'i shoh informacionet e nevojshme. Pra, ne po bëjmë një ndryshim të mentalitetit dhe po sjellim diçka të re. Da zastanem tu, dali u ovoj krug, da povelite ku se soglasim, bidejki bevme i prozvani vo komentarot na kolegata Omer. Абсурдот би сакала сега тука да го извлечам од неговиот коментар. Значи, партијата која што потекнува, како што кажате, од комунистите, единствената која што дала одговор на
новинарот Влада Апостолов кој што го слушнавме токму во прилогот и исто така партијата која што потекнува од комунистите во 2019 година го носи законот за пристап до информација од јавен карактер и исто така партијата која што потекнува според како што кажа соговорникот Омер исто така значи е најтранспарентна и партија која што според истражувањето на ИРИ е втора после партијата Левица. Некој друг дали сака евентуално Митева? Да. Само на кратко да додавам, кога зборуваме за транспарентност и за довербата на партиите, на граѓаните во партиите и довербата на граѓаните во државата. Јас искрено мора да се запрашаме зошто граѓаните имаат ниска доверба пред се во државата и во државниот систем и во институциите, а таа се пресликува и во партиите. Затоа што ние имаме еден долг период во кој што се случуваат многу поларизирање на општеството. Имаме ветување на живот и донесување на апатија. И тешко е на граѓаните после апатија да се обидате да им влеете доверба, но процесот тргнува од партиите. И процесот ќе продолжи да тргнува од партиите, но треба да се запрашаме што понатаму и дали можеби би требало да размислиме целата оваа систематизација која што ја правиме во рамки на партиите би била добро да биде носител оној кој што ги дава финансиите на партиите и да имаме еден унифициран систем на кој што ние ќе го почитуваме онака како што е препишан по закон. Чисто како тема на која што можеби во иднина би требало да продолжиме и да размислуваме. Сакате да кажете да постои некаков централен регистар каде што ќе се објавуваат овие податоци? Централен регистар кој што ќе биде унифициран за сите политички партии, каде што ќе бидат јавно достапни, транспарентни, она што го бараат како отворени податоци во Excel табели кои што ќе бидат лесно пребарувани. Добро. Само да се надополнам. Веќе меѓународниот институт, значи ИРИ и сите други релевантни институции, сме сите политички партии под нивно будно око. Може би како идеја и би помогнало централен регистар за политички партии како идеја, значи да може тука исто така да даваме отчет за она што го работиме, приходи, расходи, финансии и се друго што подразбира значи транспарентност. Но морам да кажам дека треба прво ние да се запрашаме како дојдовме до оваа ситуација, да треба значи меѓународни институти да се занимаваат со нас и да ни кажуваат како треба да се подобруваме. Значи актуелен случај имаме кој што сега имаше првостепена судска пресуда, тоа е случајот Талир, кој што навистина пред се главното обвинение потекнуваше од прекршување на законот за финансирање на партиите. Од тука, значи, потребата дека пред граѓаните, сите ние политички партии, како чинители и одговорни политичари, треба да настапуваме транспарентно и не треба секогаш да чекаме некој нас да не подбутне, некој нас да не повика на маса и да ни каже дека треба да бидеме отчетни пред граѓаните. Тоа што го работиме финансиски и го примаме како финанси и од граѓаните, како што кажавме, 3,5 милиони евра се тоа, распределени за партиите во нашата држава. Треба, значи, ние и само свесно, само иницијативно да знаеме дека информациите кои што се потребни на јавноста треба да ги обезбедуваме на време. А ми тоа ќе ви дадам збор само омер едини прво е мова. Добро? Да. Васко, пашто кша дашур тан да лидеме ме пуна не институтите републикан американи, цили гјат кësaj периуде ка бën një пун të jash законшме. Пун të cilën партиите që kanë ekzistuar që gati 30 vite nuk e kanë bërë, ata që kanë qenë pra në qeveri. Portali për shembul Open Finance, që është rezultat i punës IRI-t, është diçka që në fakt është shumë e vlefshme për transparencën dhe për luftimin e korrupsionit këtu në Maqedoni. Në kuadër të iniciativës së IRI-t që kishim, ne ishim pashtu edhe në vizitë studimore në Londër, ku pashtu pam se si funksionon atje transparenca dhe pam që dallimi mes Maqedonisë së Veriut dhe shteteve të zhvilluara siç është Anglia është që tek ne e shohim transparencën si procedurë dhe vetëm si ligj dhe diçka të kufizuar, ndërsa atje transparenca shihet si vlerë, të cilën dhe duhet ta ndjekim. Prandaj unë kisha dashur publikisht të falenderoj Institutin Republikan Amerikan, të cilët dedikuan shumë kohë dhe resurse që ta përmirësojnë diçka që në fakt është dështim i të gjitha partive të cilat kanë qeverisur deri themi para se të hija kjo iniciativë e IRI-t. Prandaj unë kisha dashur pashtu të falenderoj ata sepse vërtet çka ata bëjnë për 2 vite nuk është bërë që 30 vite. Dobro, Mita, po vjen.
Ајде ќе почнам од она што кажа Омер, па ќе се навратам на она за што сакав да земам збор. Апсолутно се согласувам во однос на благодарноста која што ние како политички партија истакнуваме кон Ири. Не само заради тоа што ни помогнале во делот на развивање на мислата, туку затоа што тие се луѓето кои што детектирале дека можеби е потребно да се направи првиот чекор, со што ќе се зголеми довербата на граѓаните во политичките партии, но пред се мора да се зголеми довербата на граѓаните во системот како што напоменав на почеток. Кога зборуваме за транспарентноста, на темата транспарентност треба да знаеме дека политика тука не можеме да внесуваме. Можеме да калкулираме со политички говори за тоа дали еден случај како Талир е политички нарачен, во 24 часа е донесена присуда незапаметана по словото на законите и можеме да замислуваме колку на СДСМ им е важно да се зборува за нешто за кое што не постои фер и демократски судски процес, наместо да се зборува за тоа што се случува во актуелноста. Да се навратам на темата и да објаснам зошто довербата на граѓаните е на ниско ниво. Затоа што ако политичките партии согласно законот за финансирање на политички партии, согласно законот за слободен пристап до информации од јавен карактер, ги исполнила своите законски обврски, завршила ревизијата од страна на Државниот завод за ревизија, морам да истакнам дека ВМРО-ДПМНЕ е добила позитивно мислење од страна на Државниот завод за ревизија. Но поради работењето кое што го имаме внатре во партијата, на скромност и транспарентност и средување на податоците онака како што вистински треба, никогаш не сме посакале, ниту сме отвориле темата да го пофалиме ВМРО-ДПМНЕ, дека е единствената политичка партија која што има добиено позитивно мислење од страна на Државниот завод за ревизија. Транспарентноста е нешто на што во едно демократско општество треба да работиме сите активно, треба да вложуваме и да го дадеме својот напор. Јас кажав и во претходниот мое излагање дека ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија сите барања кои што се согласно индексот на транспарентност кој што како што кажа и нашата соговорничка Марија, не се само законски обврски, туку и една методологија која што е произлезена од потребата која што имаат граѓаните, ги имаме прифатено да. И само сега овде сакам да го завршам овој круг, ве молам на реплики, збор да и дадеме на Мирчевска. Сакате да се вклучите самата или може да, прашање? Да, сакала да искоментирам. Да. Значи, за жал, тоа што пусти како законска обврска не е нужно значи дека доследно се применува законот. Значи, законот предвидува дека вие мора да објавувате регистар на донации, вие мора да објавувате годишен финансиски извештај, завршна сметка на вашата веб страна како политичка партија. Меѓутоа, резултатите покажуваат дека политичките партии не доследно се придржуваат до законските обврски. Само 6 партии објавиле финансиски извештаи за последните 3 години. 11 партии немаат објавено ниту една завршна сметка. 10 партии немаат објавено регистар на добиени донации, иако е законска обврска. Кога сме кај Унија извештаи за кој што можеби нема законска обврска, меѓутоа е добра пракса да се објавуваат на страната на политичките партии, ревизорските извештаи ги споменавте. Ревизорските извештаи на политичките партии точно може да се најдат на страната на Државниот завод за ревизија. Меѓутоа, само 2 партии, тоа од помалите, имаат објавено барем еден ревизорски извештај на сопствената страна. Поголемите политички партии биле подлежни на 12 или 13 ревизии од страна на Државниот од завод за ревизија и не гледаме пречка зошто тие не би се објавиле на веб страните иако нема да речеме законска обврска за истите. Во однос на на пример интерни акти на политичките партии нема практика да се објавуваат. На пример актите за финансиско работење не се објавени. Актите за членарина само една политичка партија ги има објавено. Пред да отвориме дебата за тоа во која насока се годат промените, бидејќи рековме дека има промени предизвикани од сето ова што како констатација го има во ова истражување. Мирчевска, сакам да ве прашам само за уште една констатација во вашиот полиси бриф, а тоа е дека партиите најмногу потфрлаат во објавувањето на информации кои произлегуваат од законот за пристап до информации од јавен карактер. Да, значи во рамки на ова истражување истовремено гледавме дали политичките партии ги се држат до обврските кои што ги предвидува законот, кои имаат за цел да го олеснат пристапот на информации од јавен карактер на граѓаните. Тоа значи дека на вашата веб страна треба да имате информација која е лицето кое што е задолжено да посредува за пристапот до информации од јавен карактер.
Во нашиот случај само 9 политички партии имаат објавено кое е тоа лице. Само 4 партии имаат објавено годишен извештај за спроведување на законот, кој што е повторно законска обврска. Само една партија има објавено образци, жалба или барање, кое што граѓанинот може да го искористи за да го прати своето барање, на тој начин да му го олеснат процесот на барање на информација. И само 3 партии имаат листа на информации од јавен карактер, кои што ги поседуваат, кои што е повторно обврска од законот, и само една политичка партија на самата листа вклучува хиперлинкови кои што полесно ќе ви дадат пристап до информацијата. Например, една од информациите која што има политичката партија е, например, статут. Хиперлинк веднаш може да пристапите. Така да, од овој аспект потфрлаат политичките партии, не ги применуваат овие мерки или активности кои што ги предвидува законот, ако имаат за цел да го олеснат пристапот до информацијата. И пак ќе кажам, тоа е моментот на стрес тестот во ноември, декември, така? Да, ова истражување е правено ноември, декември 2021 година. Сега сме јуни 2022, во меѓувреме се направени некакви промени за нив по рекламите. Благодарам за сега. Останете на Алсат. Продолжуваме со емисијата, вечерва дебатираме за транспарентноста на партиите, активната транспарентност и финансиската транспарентност. Во студиото се Марија Мирчевска од Фондацијата Отворено Обштество Македонија, Омера Едини, Алијанса за Албанците, Марија Митева, ВМРО ДПМН и Богданка Кузеска, СДСМ. Рековме пред паузата дека сепак ова истражување и целиот овој проект на некој начин го имаат направено својот притисок во позитивна смисла и дека во меѓувреме некои работи се менуваат. Кузеска, кај вас што конкретно е сменето? Ние прво да речеме затоа што во целиот тој процес и во сите тие укажувања кои што ги имавме од страна на ИРИ, беше напоменат и моментот како е исклучително важно за граѓаните да биде прегледна веб страната кога ги имате, кога имате повеќе информации. Прво, како што напоменав, го направивме и тоа, значи табот кој што ги одвојува и одвојува финансиската, значи транспарентност и информациите од јавен карактер. Под финансиска, значи транспарентност, за финансиските извештаи, значи и тие се поделени во годишни извештаи, регистри на донатори, завршни сметки и се она, значи што е потребно и што е исто така и законска обврска токму на политичките партии. Значи со поддршка на ИРИ направени се исто така образци со многу поедноставен изглед кој што им олеснува на граѓаните, на медиумите, секако и на секој кој што е заинтересиран за информација од политичка партија, ги да ги потполнат многу поедноставно, да ги испратат електронски до нас и да може, значи, од кај нас лицата. Има ли некаква задршка кај вас дека нешто не. Тоа што мислите дека не треба да се објавува? Вака сега ние исто да бидеме, значи малку еден момент ексклузивен од процесот кој што го имавме заедно со работката со ИРИ, да кажам дека кога станува збор и за бодувањата, може би имавме некои различни видувања околу тоа колку бода треба да се даде доколку сме транспарентни во овој дел, а помалку транспарентни во друг дел. Затоа што и секако според некои истражување и тие бодувања ИРИ ги направила така како што тие сигурно влечат искуство од другите земји. Задршка апсолутно немаше. Моментот повеќе беше околу и човечкиот капацитет. Значи, за да се реализира целиот овај процес, навистина потребни се и стручни луѓе, кои што знаат тоа да го сработат, информатичари, кои што секако ќе олеснат целата таа реализација и повеќе, значи, околу тоа нас ни беше, да речам, предизвикот дали ќе може да одговориме во најбрз можен рок да го направиме тоа и успеавме и се уште секако се подобруваме согласно сите насоки кои што сум се дадени. Кај вас на страницата се уште видливо нема ништо ново позадина. Слушаме дека се случуваат исто така работи кои што веројатно треба да станат видливи во некое време. Јас ќе бидам многу кратка и концизна и ќе кажам дека ВМРО-ДПМН како политичка партија ги прифати буквално сите предлози од страна на ИРИ кои што беа дојдени до нас. Во моментов тоа е преработка на веб страната каде што податоците ќе бидат комплетно во отворен формат. Информациите кои што јас ги имам е дека ВМРО-ДПМН и Алијанса се единствените партии кои што го прифатиле комплетно предлогот на ИРИ да имаат комплетно отворени транспарентни податоци кои што ќе бидат лесно пребарливи.
прибарилеви. И затоа сум исклучително горда и среќна, но тоа е делот кој што ќе биде видлив и кој што ќе го правевме со многу голем труд заедно со Ири. Од друга страна, она што го воведуваме внатре во партијата е систем кој што ќе продолжи континуирано тоа да го прави. Затоа што јас моите информации велат дека овој индекс на транспарентност ќе се прави два пати годишно и ќе биде во континуитет и дека не е ова проект кој што ќе го започнеме сега, ќе покажеме првите неколку месеци дека имаме транспарентност и потоа ќе запреме со истото. Напротив, ќе работиме да имаме тим кој што активно ќе се грижи за објавување на сите податоци кои што треба да ги објавиме, кои што секако предлог дојдени, затоа што ВМРО-ДПМН е политичка партија која што нема што да крие. Од друга страна, лично ги охрабрувам и граѓаните, и новинарите, и медиумите и сите заинтересирани слободно да се обратат до ВМРО-ДПМН и до лицето надлежно за слободен пристап до информации од јавен карактер. Во овој случај тоа сум јас и уште еден колега од партијата и доследно ќе ги добијат одговорите. Ве молам само да напоменам, не сакав да го споменам и да барам оправдување како ВМРО-ДПМН, но зошто скорот на ВМРО-ДПМН индексот на транспарентност е волку низок е поради технички проблем и тоа е јасно образложено на фондацијата Отворено општество и на Ири, но тоа е што е, ќе продолжиме понатаму да работиме трансферентно. Добро, а Едини, Алијанса за албанците, на големо изненадување, самиот веќе рековте, има целосно нова веб страница, но тоа што е големата новина е што, освен тоа што информациите се достапни на албански јазик, се достапни и на македонски и на англиски, видовме дека една од препораките или критериумите што се земаат предвид кога се анализира нивото на активна транспарентност е достапноста на тие информации на повеќе јазици. Вие сега тоа го правите на оваа ваша нова веб страница. Поваско, не, јад кësај периуда кеми пасур башпуним шум të ngusht me Irin, pra po ashtu kemi pasur edhe një ekip shumë të mirë, fantastik, brenda partisë të cilët kanë punuar. Natë ditë që sot, Aliansa për Shqiptarët të ketë website-in më transparent nga gjitha partitë politike. Këte në po e themi vetë, këte po e thonë edhe ata që me cilët kemi bashkëpunuar, pra ata nga ana e Irit, sepse vërtet në website-in e partisë tonë, për momentin gjinden të gjitha dokumentet të cilët janë të nevojshme, që partia jonë të jetë ndoshta në ndër të parat, sigurisht në tret parat në indeksin që të të bëhet herën e ashme. Pra ndaj ne kemi për shembul përveç regulativës ligjore të cilin e kemi plasuar në website, kemi pashtu raportet financiare, raportet e auditit që nga koha e themelimit e Aliansës për Shqiptarët deri tash në format të qasshëm, i cili lehtë mund të menaxhohet dhe manëvrohet nga cilido qytetar dhe personi interesuar për qasjen e informacion me karakter publik. Po ashtu, përveç kësaj, ne kemi vendosur edhe hiperlinqe, si që potencoj edhe zonja nga fondacioni i hapur, pra ndaj statuti, platformat, edhe gjitha dokumentet e tjera të cilet janë të nevojshme për transparencë. Pa jo që ne kemi arritur një transformim total fal bashkëpunimit me Irin dhe fal ekipit të mrekullueshëm që e kemi, po ajo që ka duhet potencohet është që partia e cila është më së paku transparente në këtë indeks, e cila është ndoshta ndër më të korruptuarat në Macedoni, që është BDI-a, sonte nuk është mesnesh. Ata lere që nuk kanë sot informacione bazike në website, për nuk kanë pasur asë një herë. Pra ndaj ata edhe koncertët që i bëjnë, qindra mija euroshe, nuk e dim se nga i marrin të hollat. Ata 900.000 euro kanë blerë objekt në Tetov nga Telekomi dhe ne nuk e dim për nga vinë të hollat. Pra ndaj ata duhet të ishin sonë të këtu dhe të shpjegonin gjitha këto, ndërsa Aliansa për Shqiptarët për momentin ka bërë transformim total në aspekt të transparencës dhe do tjetë sigurisht në mesin e partive të para, më transparente që do tjenë në indeksin e arshëm të transparentës. Qështëm, potreba da kažem dhe ke pravime i vtora debata në temata, togaj ke pokanim i predstavnik na DUI, se nadam dhe ka sekako kimame šansa da postavime delo do ovije prašanja, pa da gi slušnem i odgovorite. Mirčevska. Да, поставивте интересно прашање дали има информации кои што политичките партии не сакаат да ги објават. Сега ќе реферирам на други истражувања кои што го правевме во истиот период, во тој период септември-декември 2021 година, каде што целта беше таму да го тестираме, да тестираме примената на законот за пристап, односно колку партиите одговараат во рамките на истото поголемо во рамките на истиот проект, меѓутоа друг документ.
тука целта беше да тестираме како одговараат подоставени барања за пристап до информација од јавен карактер, ништо што и колегата Владан или се соочил како проблем. Во нашиот примерок повторно учествуваа 28 политички партии, до сите беа пратени по 19 барања за пристап до информација од јавен карактер, значи вкупно околу 530 барања испративме. Е сега кога ја гледаме респонзивноста може да оцениме на два начини. Едниот начин е колку од политичките партии, односно субјекти, одговорила барам на едно прашање, и тука имаме респонзивност од околу 54%, значи 15 од 28 партии дале некаков одговор. Меѓутоа, ако ја гледаме респонзивноста врз основа над бројот на добиени одговори во однос на доставените барања, тука паѓа веќе на 47% од прилика, значи нешто околу половина од доставените барања не ни беа одговорени. Е сега не би навлегувала подетално во ова истражување, меѓутоа сакам да спомнам две ситуации каде што од некои политички партии имавме отпор да ни дадат информација. Првата информација беше во однос на бројот на членови на партија. Се чини дека на прв поглед може би ова не е прашање кое што е врзано со приходите и расходите на политичките партии, меѓутоа знаејќи дека согласно законот ограничен е максималниот износ кој што еден член на партија може да го уплати на основа на членарина, имајќи го вкупниот број на членови, вие можете направите математичка пресметка колку средства може одредена партија, односно колку приходи може одредена партија да оствари на основа на членарина, знаејќи го вкупниот број на членови. Сега една политичка партија ни одговори дека ова е доверлива информација и дека не спаѓа во доменот на законот. Тоа беше еден интересен пример. Друг интересен пример според мене е побаравме регистри на имот од политичките партии. Добивме одговори од 11 политички партии, претежно помалите политички партии ни одговорија на овие барања. Можеме да видиме дека имаат релативно мал имот, канцеларијски материјал, компјутерска опрема, некој има едно-две возила. Меѓутоа, добивме одговор од една политичка партија, иако по истекување на рокот, дека не може да се сподели оваа информација затоа што имотот е замрзнат и е моментално во кривична постапка, па откривање на таква информација може да влијае врз постапката. Мислам дека интересно да се чуе и ставот на Агенцијата за заштита на правото на пристап до информација од јавен карактер во однос на како овој закон може да се толкува во однос на другите, да речеме, процесни судски закони, и има таму една одредба која што дозволува исклучок, да видиме како Агенцијата би ја толкувала, дали ова соодветен одговор, односно исклучок од законот. И она што исто така сакам да го напоменам, во однос на регистрите на имот, значи законот за финансирање на политичките партии е донесен во 2015 година, кога еднократно е предвидена обврска за политичките партии да достават попис на имот до Државниот завод за ревизија, Управата за јавни приходи и Централниот регистар. Ние ги побаравме, нели, од политичките партии овие податоци, само реков десетина ни одговорија, меѓутоа ги побаравме исто така и од Државниот завод за ревизија. Државниот завод за ревизија ни укажа дека ова било еднократна обврска и дека согласно закон за архивски материјал тие немаат обврска да ги чуваат овие регистри и тој податок го немаат. Сакам да кажам дека се чини дека латката пристап до информација од јавен карактер е можеби еден од ретките начини како можеме да стигнеме до овој тип на информација, тоа се регистрите или пописите на имот на политичките Точно партии. Точно е ова дека индексот ќе продолжите да го правите? Да, се надеваме дека ќе има втора тура во текот на втората половина на оваа година, каде особено овие 4 партии кои што работеа со поддршка на ИРИ во редизајн на нивните веб страни ќе можат преку само проценка да оценат колку значително напреднале во однос на активната транспарентност. Од искуство од некои други такви рангирања кои што се прават, а се поврзани, да речеме, со јавните институции, тоа очигледно дека дава резултат, прави еден позитивен притисок во случајов на партиите очигледно, и веројатно е добро навистина да се продолжи. Ние така го дизајниравме да можат податоците да бидат споредливи, да можат партиите да ги споредувате помеѓу нив, и на тој начин се надеваме дека ќе стимулираат малку компетитивност помеѓу самите партии во процесот на отварање на нивните веб страни, односно напредување на активната транспарентност. Конечно станува збор за партии кои што денес се на власт или утре ќе бидат на власт, со закон се иматели на информација од јавен карактер, и трето и може би најважно, се финансираат главно со пари од државниот буџет, и сето тоа носи обврска да се биде транспарентен и отчетен во начинот на кој што се трошат парите. Благодарам многу што бевте дел од 360 степени. Завршуваме. Благодарам.
Фалендерисно. Благодарам. Ке реков ке организираме комплементарна дебата на истата тема, така што темата е релевантна, е од јавен интерес и ке продолжиме да ја работиме. Благодарам уште еднаш. Благодарам што бевте со 360 степени. Останете на Алсат, погледнете ги и вестите. Следното издание на нашата емисија е в понеделник од 22. Пријатно.